Мислам дека е време да ја вклучиме светлината. Добро вечер, јас сум Филип Петровски. Во сабота на вечер редовно ќе дискутираме, ќе разговараме на теми кои што мене ме интересираат, вас ви интересираат, теми кои што значат многу за нашиот живот, теми кои што не мачат, теми кои што може да ни го подобрат утрето. Јас во 2007 година напишав и објавив една колумна. Таа е објавена во мојата книга «Мислења 2007-2008». Една колумна која што се определив да ја споменам тука во оваа прва наша емисија, прво наше заедничко дружење. И колумната се вика «Крајот на телевизијата». Објавена е во август 2007 година. Значи, без малку 16 години, не се секирете, не се плашете, нема да ја читам, нема да замарам со книги. Но има поента што сакам да ви ја кажам. Практично, колумната кореспондира со појавата на YouTube и сум се обидел да го, бидејќи оваа емисија оди на YouTube, сум се обидел да го објаснам феноменот. Што ќе се случува? Денеска YouTube е мејнстрим, денеска секој го има на својот телефон, сите гледаат кратки видеа, сите скролаат горе-доле и трошат голем дел од својото време на YouTube. Но како беше во 2007 година и споредбата со крајот на телевизијата? Имено, 80-те години се појави музичкиот канал, односно музичката телевизија MTV. Кога се појави MTV, првиот спот што беше емитиран, се викаше «Video killed Radio Star». И со тоа беше означен почетокот на таа телевизија. Идејата беше да се објасни дека видеото ќе го замени радиото. Во тоа време, тоа беше радикален пресврт и добар дел од светските групи сметаа дека, односно се спротивставија на овој начин на презентирање на својата музика, на својата уметност, и сметаа дека нема потреба за својата музика да прават видеоспотови. Практично, сметаа дека треба се остане на винил и на радио. Неколку години подоцна, деценија две, дел од тие групи исчезнаа, а оние групи кои што се прилагодија и почнаа да ги прават спотовите, односно, својата музика да ја додадат еден слој, односно, видеото, станаа глобално препознатливи феномени. Ево тоа време се појави, односно се зборував за појавата на YouTube. YouTube тогаш беше нешто кое што беше на маргината. Многу малку луѓе во 2007 година користеа интернет. Интернетот беше ексклузивен за компјутерите, телефоните дури допрва тогаш влегуваа со видео содржини, не беше достапен интернетот на телефоните. Форматите беа помали и така натаму. Меѓутоа, во меѓувреме, работите драматично се сменија. YouTube не само што стана водечка платформа за стримање, туку и го промени начинот на кој што се комуницира со јавноста. Јас кога ја пишував колумната «Крајот на телевизијата», сметав дека појавата на YouTube како платформа или како феномен, кој што само за година дена од своето објавување, односно пуштање во промет, се продаде на Google за 1,5 милиарда или нешто повеќе долари. Практично сметав дека појавувањето на YouTube е начин на слобода. Значи, освојување на слободата. Затоа што тогаш постоја само телевизија, тие и тогаш, а и сега, се контролирани од тесни интереси. Интересите се често во Македонија и фамилиарни, а
без исклучок се финансиски. Значи, се контролира за финансиски потреби, за тесен круг на луѓе, она што ви го сервираат на вас, она со кое што во тоа време, а и денеска мислам истото е, се пере мозокот, односно вашето јавно мислење, односно вашето приватно мислење, вашето поединечно мислење се формира за потребата на некој друг. Затоа јас тогаш, а и сега, сметав дека право на слобода, право на избор е тоа што ни го дава YouTube. Затоа што вие, практично, можете да изберете што ќе гледате, можете да изберете кого ќе гледате, што не беше случај со телевизиите. И токму насловот на колумната, крајот на телевизијата. Во меѓувреме, у овие 15 години, што се случи? Исчезна вестниците. Тие беа, тогаш ми беше објавена колумната во вестник, одамна не постои утрински вестник. Многу вестници во Македонија исчезнаа, на пат се и доста од телевизиите да исчезнат. Или тие се прилагодија на новиот начин на функционирање. А тој нов начин на функционирање е буквално ова. Да се стримаат онлайн емисиите кои што ги произведуваат за својата телевизиска публика, да ги пуштаат онлайн, да ги модифицираат, да вадат исечоци, да ги прават како кратки видеа, односно да ги понудат рециклирани уште еден пат преку своите вебсайтови или преку своите YouTube канали. Она што тогаш него видов беше е дека ќе може да се монетизира YouTube и дека тоа ќе ги дополнително мотивира телевизиите да го сменат својот начин на функционирање со вас. И еве сега, 20-тина години подоцна, сме тука. Оваа позадина што можете да ја видите, сака да асоцира дека 2023 година, барем за оние што пред 50 години размислуваа, беше пишуваа книги, пишуваа science fiction, футуристички визии за светот, се предпоставуваше дека светот во 2023 година ќе биде, односно човештвото ќе биде далеку, далеку, далеку од планетата, дека ќе го освојуваме бескрајниот вселенски простор. Визијата на Филип Дик во Do Androids Dream of Electric Ship или претворено во филм со Харисон Форд Blade Runner беше во 2019 дека ќе се расчистува, односно нели ќе се прави битката да се контролираат андроидите кои што личат на луѓе. Во меѓувреме не се оствари таа визија. Андроид како кованица премина во оперативен систем на телефоните, односно го имате во вашите мобилни, барем оние што не користат Apple, но андроидите требаше да бидат како нас исти, да не можеме да ги препознаеме, а ние да сме далеку од оваа планета во освојување на другите сончеви системи и барање на своја конечна одредница или меѓуодредница на друга планета. И тоа како лајтмотив за денешната емисија, навистина и јас мислев кога пред 20-тина години ги гледав тие филмови, кога читавме за тие визии, за иднината, за ова што го гледаме позади нас како лајтмотив на емисијата, дека ќе бидеме некаде далеко, а ние денеска чекаме ред за леп. Македонија во 2023 година, никој да ми кажуваше некој пред 20-30 години дека во 23 година во Македонија ќе има редици за леп, немаше да му верувам. Дури полесно ќе ми беше визијата од пред 20 години да ја насочам кон тоа дека во 2023 ќе нема леп, ќе има нешто како замена за леп, можеби некои мали апчиња, некои импрегнирани формули кои што заменуваат леп, но во 2023 година Македонија без леп, со редици за леп, навистина за мене е невозможно. И еден од мотивите за тоа да снимаме со Infomax, да направиме емисија која што ќе гледате редовно во сабота на вечер, е токму тоа, да коментираме што можеше да биде, како требаше светот да изгледа, каква требаше Македонија да биде во 2023 година, а каква всушност е нашата реалност и каква е нашата живеачка и каде е Македонија во 2023 година. Па, имате ли леп?
чекате ли за ред пред продавниците или месите дома? Ако имате некаков добар рецепт за ефтин леп или за вкусен леп, пратете ми го на мојот Facebook профил. Редакцијата, односно режисерот, ќе го додаде во видеото мојот профил. Ќе примам сугестии за тоа какви се вашите рецепти. Може би некој добар рецепт ќе го презентираме тука. Видете, ние мора да преживееме. Јас мислам дека може би ќе бидеме во некоја друга галаксија до сега, но реалноста е таа. Ќе треба изгледа да разменуваме рецепти за леп, ќе треба да наоѓаме подобри начини како со помалку брашно да направиме повеќе леп. И у крајна линија, може би ова се што ни се случува има и една позитивна конотација. Може би треба помалце да јадеме. Може би треба да воведеме нови видови на диета. Може би некој светски поредок, некој светски планер мисли дека на овој начин е, нели, иднината наша со помалку јадење леп, да бидеме поздрави, да живееме подолго. Не знам, ајде да видиме што мислите вие. Пратете ми ги вашите рецепти, да дискутираме на оваа тема. Отворен сум за прашања, сакам да чујам прашања, да чујам предлози, да чујам варианти. Најинтересните ќе ги презентирам во наредните емисии. Ќе имаме дебата. Сега форматот е ваков, ќе почнеме со дискусија, ќе разменувам онлайн, односно после емисијата, тези размисли и видувања со вас. Но не исклучувам дека најинтересните може да ги оживееме со присуство на гости, со присуство или снимање на видеоматериал надвор од емисијата кој што ќе биде вграден во емисијата. И токму тоа е онаа слобода за која што зборувам, за која што всушност и размислував во 2007 кога пишував крајот на телевизијата, појавувањето на YouTube, освојувањето на слободата, зрачењето 24 часа, разменувањето на информации, односно менувањето на светот. За жал, размислував, светот не се промени доволно или онака како што го гледавме во science fiction новелите, односно во предлозите како ќе биде утре светот, туку се смени во една дегенерирана варијанта со чекање на редици за леп. Е сега, може би ние ќе допринесеме да се смени нешто на подобро. Ќе ги детектираме проблемите, да видиме што е тоа што во македонското општество требаше да се смени, а не се смени. Што е тоа што, наместо да се подобрува, влегува во својата полоша варијанта. Да видиме што станува со корупцијата, зошто корупцијата на овој начин цвета. Да видиме корумпираните политички елити зошто и како и до каде го приватизира целиот обштествен простор, целиот живот и стана контролори на она што требаше да биде нашата иднина. И практично ќе дискутираме дали требаше, може би, да јадеме колачи на место леп. Дали е тоа таа варијанта, не јадете леп, јадете колачи. Или не јадете леп, пиете само вода. Бидете постојано на диета. И, значи, тоа е само нешто што можеме да го дискутираме. Ке дискутираме секако на многу теми, затоа што во Македонија може би фали добар живот, но не фалат глупости, не фалат на секој дневна основа работи кои што не би требало се случуваат во нормалниот живот, не фалат афери, не фалат циркуси, не фалат глупирања на политичарите, не фалат злоупотреби. Ќе зборуваме за се тоа во сите наредни емисии. Јас денеска ќе споменам, и тоа го говоревме оваа недела, инаку знаете, а еве за оние кои што не знаат или кои што првпат преку Infomax ќе се запознаат со мене преку оваа емисија. Ние дискутираме во понеделник со Мечка и Мичо во наши муабети на теми, и таа емисија, односно исто тие разговори се редовни во понеделник во 9 часот. 10 емисии веќе направив досега и можете тие емисии да ги консултирате, нели, слободно, кога сакате, како сакате и колку сакате, не целосно, можете и во детали, да ги консултирате на каналот на
Infomax. Новак ќе оди, како што реков веќе, во сабота, ќе биде редовно и ќе дискутираме, односно, некои теми може да отвориме во понеделник, па да ги затвараме во сабота, бидејќи емисијата моја ќе оди во сабота. Обратно, некои теми ќе ги отворам во сабота, па ќе ги продолжуваме во понеделник, бидејќи, како што претходно кажав, во Македонија за 5 дена се случуваат милион потреси, стотици нови теми, десетици афери, корупција на сите страни и дегенерирање на овој политички систем, дегенерирање на нашиот нормален живот, кој што е на дневна основа сведено на нормала. Јас мислам дека не треба да го прифатиме тоа како нормала. Мислам дека треба да го деконструираме. Еве во едни вакви емисии, во една ваква комуникација да ги отвориме темите, да ги продлабочиме, некои од темите да ги продискутираме подетално и да предизвикаме дел од темите да се затвораат. Бидејќи во Македонија темите не се затвораат, корупцијата и глупостите кои што се произведуваат секојдневно од политичките елити и властодржците се препокриваат. Денеска имате една афера, се возбудува јавноста, има дебата, има расправи, на социјалните мрежи има едно празнење преку коментари, преку препокување, преку пцување и така натаму. И таа тема, како што е нормално, би требало да има своја разрешница, не таа ќе биде покриена утре со друга тема. Така што, наместо да имаме едно отворање, дискусија и затворање на темата, подобрување и корекција на општеството, ние имаме наредна тема, по-екстремна тема, по-голема корупција, по-жесток настан и сме во состојба да го заборавиме она што било предходно. Така што да пробаме да направиме една промена, една замена на тезите, да отвораме теми, да дискутираме и да предизвикаме што по-големо влијание за да оние кои што ќе бидат исплашени од она што го дискутираме, нели, секој кој што е вмешан во корупција, во политички скандали, во практицирање на власта, користење на моќта за собствени цели, тие сакаат нивните работи, нивните операции да останат сокриени. Они сакаат да не се дискутира за тоа. Они сакаат тоа да не биде видливо. Они сакаат тоа да помине под маса. Они сакаат тоа да биде заборавено. Или често отвораат нови теми како замена на тези. Прават нов наратив кој што треба одредена политичка ситуација, одредена коруптивна тема да биде заборавена. Е затоа да дискутираме, одлучив дека е ова одличен начин, да дискутираме на тие теми, да ги вадиме темите кои што се од интерес за општеството, да ги држиме во фокус, да дебатираме за нив, да ги протнуваме и на другите социјални мрежи, да правиме интеракција со тие теми, понудените варијанти, кои што може да дојат од мене, може да дојдат како последица, односно отворање на оваа емисија, а да бидат продолжени во емисијата која што имаме со Мечка и Миќо, или на начин на кој што ќе ги интерактивно ќе ги спојам со вас, значи, вие ќе ми дадете како публика предлози, вие ќе ми дадете подобра варијанта, со вас ќе ја издискутирам на мојот профил и ќе дојдеме до една варијанта која што ќе ја предложам во наредната емисија. Значи, да ги држиме некои теми кои што мислам дека некој сака да ги затвори, значи, теми кои што некој сака да ги тргне на страна, ние овде каде ги отвориме, да ги деконструираме, да понудиме варијанта за решение или да чекаме со притисок, односно со дискусија, да ги враќаме нонстоп во фокусот, да чекаме подобрување, ако е можно, на нашата реалност. Јас мислам дека, апропо темата за редиците за леп, она што го направија пекарите, односно едно картелско однесување, каде што се гледа само на профитот, а не се гледа социјалната компонента на ова наше општество, бидејќи здружувањето во едно општество не може да биде само гол капитализам, мора да има и одредени социјални елементи.
тоа така го уредила и нашата држава во својот устав, ние мора да имаме обзири према сите категории. Да, се разбира, секој сака да се збогати, секој сака преку својот бизнис модел да биде на врвот на общественото скалило на моќ и на пари, но мислам дека во одредени моменти тоа не може и не смее да биде единствениот мотив зашто делуваме во една заедница. Мора да постои хуманост, мора да постои емпатија, мора да постои разбирање кон тој што е до нас, кон ближниот свој, кон општеството во целина и кон тие кои што ги немаат истите можности поради разни животни прилики и кои што се принудени, кои се работи за лебот, да го чекаат оно што е најефтин. Затоа мислам дека успеавме на некој начин, не само ние, јавноста, вие, дебатиравте жестоко на социјалните мрежи, тоа го приметив оваа недела на сите страни. Значи, се дебатираше жестоко, имаше сериозни реакции, имаше издржани реакции и имаше градови, ако сакате, во кои што лебот се продаваше по таа цена од 33 денари, која што е наметна владата со своја уредба, а имаше места каде што се продаваше и под 33 денари. Значи, има можност на некој начин да се уклопи таа цена во продажната, она што го наметна владата во продажната цена, односно да се постигне еден баланс меѓу таа цена која што е зададена, меѓу трошоците кои што ги имаат пекарите, меѓу тоа и буџетот кој што го имаат тие што го купуваат лебот и одредена категорија на наши сограѓани кои што се принудени да купат таков леб. Значи, јавноста, ние, вие, сите ние, успеавме со притисок да дојдеме до ситуација да пред ден-два, односно вчера, мислам, пекарите најавија дека ќе ја прифатат таа цена, односно дека ќе произведуваат таков леб за таа цена, за 33 денари, и дека ќе престане оваа криза за леб. Јас пак ќе ве вратам. Мислев дека во 2023 година ќе зборуваме за тоа кои се нашите ентерпрајзи, кои се нашите патувања према иднината, према другите светови или према подобриот живот, а не дека ќе дискутираме за редици за леб пред нашите гранапчиња, дуќанчиња во сите наши градови. За жал, иднината не демантираше. Нашите очекувања за иднината беа многу поголеми. Мислев дека можеме повеќе, направивме многу малку. 30 години вртиме во место, постојано се занимаваме со замени на тези. Политичките елити кои што се утврдија, се забетонира, изградија бункери и палати, своето политичко влијание, својата политичка конјуктура ја опремија, односно добро ја намонтира финансиски и понатака сето тоа што го имаат на располагање почна да го користат како метода, односно алатка за креирање на наративи, односно замена на тези и на овие медиуми. Значи, она што беше ексклузивно во 2007-ма, кога ја пишував таа колумна «Крајот на телевизијата», сега веќе не е ексклузивно само за телевизии. Вие добро знаете дека во Македонија сите телевизии кои што имаат национална фреквенција припаѓаат некому. Припаѓаат или на тесни партиски интереси, или во главном припаѓаат на одредени семејства. Тоа значи дека штитат или тесни бизнес интереси, или фамилиарни интереси, или партиски интереси, или се во исто време. А просторот кој што ние го имаме, требаше да биде, односно, јас го гледав како простор кој што ќе биде слободен. Меѓутоа, и овој простор сега веќе не е слободен. Затоа што партиските елити, гледајќи дека секој поединец може да ја освои слободата, да го пласира своето мислење на овој начин, тогаш тие своите алатки ги насочија и во оваа насока.
Така што сега се бориме со разни дувла, се бориме со разни лажни наративи и на социјалните мрежи, се бориме и со групи, тесни групи на интерес, кои што своето влијание, кои што го имаат како партии, како бизнис модели, како фамилиарни структури, сега го префрлуваат и тука на овој простор. Е затоа, се надевам дека со оваа емисија ќе дадеме една нијанса, една нуар нијанса, една поинаква нијанса на дискусијата која што се одвива на YouTube. Ја лично мислам дека за мене е поприфатлив моделот да дискутирам тука и вака, сега сам очи во очи со камерата и во очекување на вашите коментари, но утре и во живо со соговорници и во друг формат, но редовно преку интернет, затоа што мислам дека ова е иднината, мислам дека на овој начин треба да ги дебатираме нашите проблеми, да дебатираме, односно да даваме предлози како да се дојде до иднината или како да биде подобро нашето утре. И ќе ви кажам, имав пред две недели од една телевизија на која што долго време сум на црна листа, 5-6 години не ме повикале, имав повик да отидам да дискутирам и јас одбив да гостувам таму. Да, гостувам во одредени телевизии, има телевизии во кои што не сте ме гледале повеќе години. Тоа не е затоа што не сум сакал, ама сега е затоа што одбивам да дискутирам на тој формат и да бидам дел од полнењето на телевизискиот простор, минутажата, ако се работи за телевизии кои што се контролирани, од како што реков веќе, политички интереси, фамилиарни интереси, бизнес интереси или се на куп во исто време. Имаме начин да дебатираме вака, да дебатираме тука, да дебатираме колку сакаме. Оваа емисија е замислена да биде 15 на минути, но таа може да биде и 30 минути. Јас можам да зборувам и еден час. Ако се наметна теми, ако до идната сабота, преку понеделник, кога разговараме со Мичо и со Мечка за одредени теми, ако се наметна теми кои што траа до наредната сабота, а очекувам дека ќе има такви теми, вие знаете дека никогаш нема доста од скандали, корупција и глупости кои што се произведуваат на дневно ниво за да тој шум ве доведе во ситуација да не можете да креирате јасна слика за тоа што да очекувате од општеството, што да очекувате за себе утре. Значи, тие теми ќе ги дебатираме сабота, понеделник, од понеделник до сабота, во формат кој што на нас ни одговара, на начин на кој што ние сакаме, значи, на начин на кој што вас ви одговара, прашања за кои што вие мислите дека треба да дебатираме, коментари кои што мислам дека треба да бидат спомнати, ќе ги исчитаме или ќе ги залепиме на екран покрај мене додека зборувам. Ваши мемиња, значи мемиња кои што се произведуваат на социјалните мрежи, кои што според мене мислам дека се една нова уметност, уметност која што е кратка, јасна, со слика и малку текст, но одсликува на еден начин кој што е пародија, многу јасно како требаше да биде, а не е. Или оној кој што го предупредува со тоа меме, го доведува во ситуација со една реченица, со негова гримаса, да се запраша што всушност прави и како ја дегенерира нашата реалност. Ете тоа за првата емисија. Значи, ќе дебатираме за иднината, ќе понудам варианти како требаше да изгледа нашата иднина, ама жестоко ќе дебатираме за оние проблеми кои што ќе се појавуваат секој ден, а знаете дека ќе се појавуваат. Денеска недостасува леп, утре енергетска криза, завчера немало газ, ден после тоа немало нешто друго. Постојано се соочуваме со недостиг на нешто за да не можеме да живееме нормално или да гледаме во иднината на некаков поинаков начин. Мислам дека постои простор, постојат можности како сето тоа да се одвива поинаку. Ние ќе понудиме варианти, ние ќе дадеме наше мислење,
Ние ќе дебатираме со јавноста, ќе дебатирам со сите кои што се заинтересирани, ќе се допишуваме, ќе размениме идеи. Ние ќе го понудиме тоа како варијанта и концепт. Некој, се надевам, ќе се најде доволно повикан да ги примени тие предлози, нашето гледање на еднината, за да ни се подобри животот. Јас сум Филип Петровски, ова беше првото моје комуницирање со вас на овој начин. Во сабота на вечер, во кафе Ноар, ќе дебатираме за се што вас ве интересира, за се што мислите дека е тема на денот, тема на неделата, тема на месецот, тема на нашите животи, тема на епохата, за се што мислиме дека можеме подобро да го спроведеме, да го направиме, да го примениме и нашиот живот да биде малку подобар. Останете така, се гледаме другата сабота.